Претседателот Обама на самитот на НАТО во Лисабон да притисне и да ја внесе Македонија во алијансата, побара Националната федерација на Хрватите од САД. Во писмото, упатено директно од американскиот шеф на државата, хрватската заедница вели: високо ќе го ценеле гестот ако на претстојниот самит Обама даде целосна поддршка за членството на Македонија во НАТО. Претседателот на американските Хрвати Џон Кралјич во писмото до Обама вели дека ова би бил чин кој ќе влијае позитивно врз стабилноста на регионот и ќе ја поттикне интеграцијата на останатите земји. Република Македонија е силен сојузник на Соединетите држави во војната против теророт. Освен тоа, влезот во алијансата ќе ја зајакне регионалната стабилност во Југоисточна Европа и ќе овозможи натамошно охрабрување на другите земји во регионот, како што е Босна и Херцеговина, да ги преземат неопходните чекори да станат квалификувани членки на НАТО. Пред година и половина, на јубилејниот самит на алијансата во Страсбур, токму Барак Обама ги поткрена македонските надежи со изјавата дека со нетрпение го очекува денот кога ќе може да ја поздрави Македонија во алијансата, но уште поважно, употребувајќи го нашето уставно име, што во моментот ги разреши дилемите околу можните промени на американските позиции по доаѓањето на демократите на власт. Сепак, на седум дена пред самитот во Лисабон, официјалниот став на алијансата и нејзините членки е дека потребата од консензус го условува членството на Македонија во НАТО со решението на спорот со Грција.